И поздрав сте, јас сум Никикс, добро сте во новото видео. Денеска, луѓе, не играме ништо, туку правиме draw my story time. Доколку ме разбравте, лекнете го видео, знам дека не ме разбравте така. Да, значи, одамна мислам серијалов да направам, реално, значи, мислам со време, значи, туши од пред 3-4 месеци, мислам, ај као да земам лист и да ви нацртам за многу поубо да ви објаснам, така да, на некој начин, ај си викам, ај ќе купам денеска утре листои такви едно друго и никако да купам такви листои, така да го видов GP пред некој време како правеше на дали не знам на кој програм, ама мислам поќе на Paint дека беше, не е битно. И така, ајде денеска утре нема да купам, после како си реков ајде ќе направам на Paint и нема врска истото, се фаќа да речам. Како се работи на Paint, немам работено, тоа е тоа. Значи, овака и овака ќе. Ете така. Значи, денеска ќе правиме нацртај го моето стори или ти моето време. Значи, за малце ќе ме чукнеше кола, за малце ќе ме, значи, никаква несреќа не ми се има случајно, мада ќе ми се десеше како помал. Дури бев во основно оделение, така да, сега сум во средно и пак во средно ќе ми се десеше пак несреќа, така да, за секој случај јас ќе ви кажам двете, не несреќа, ама да речам на тој начин. Значи, овде е мојата куќа, ева вака, значи не изгледа вака, ама на како птичја перспектива ќе нацртам. И овде имат како уличе и овде значи треба да излеземе како на пат, добар пат. И само надолу одиме, само надолу цепиме додека не стигнеме како некое, да речем, не кружно, ама на некој начин имат навака улица, вака, само да вака. Навака имат улица, навака и уште надолу. Но, овде се наоѓат моето школа. И сега, затоа што нели треба да додам и све супер на школа и све тоа си одам. Сега, одам до школа и после часови треба да се враќам. Мислам дека бев од Сабајле, барем така јас мислам. Не мислам, него сигурен сум сега, затоа што навечер не се сеќавам да беше вечер, така да дење беше сигурно, така да бев прва смена во школа. И сега, на враќање, затоа што и пред да одам на школа, одев кај едни другарчини, од секој пат сум одел кај нив, така да доколку гледаат тоа видео, поздрав голем до нив, и одев кај нив, кај овие другарчинава, одев за ги почекам за на школа и оттаму да одам во школа. Па сега, кога се враќаме, дали сега колку часа сум имал, не знам, тоа јас не можам да ви гарантирам, ма да веќе речеме 5 часови од прилика, да се вратам сега назад, финтава што беше. Значи, овде нели имат како тротоар, сега све со коцки што за нас тие глупости, не можам да нацртам ова, и се треба да не земит мајка му, така да штом не земала мајка му или сме се сретнали, јас не можам да кажам точно, така да, ќе речеме сме биле малце помали. Значи, пак да не ме држите за збор, не знам точно. Епа, сега, овде е мајка му, овде е другарчето мое, што одевме 9 години заедно, така овде сум јас. И сега како најфраер, јас, нели, сам да поминам прв, така, навака. За дома му и после мајка ми да ме земит од кај него дома му и стално беше така, дока и четврто-петто оделение и после нели сам си одев. Така да, пак ќе кажам, немојте да ме држите за збор, не знам точно, мада од петто оделение така не ме земаше мајка ми и тоа е тоа. И сега јас да префрлям на другава, значи навака на кај другарчево што одев секој пат кај него, да префрлям јас точно, мене кола овде ме начека. Овде. Точно вака ќе обележам со црвено колава за да знаеме. Значи со црвено јас сум овде вака. Јас ќе се со жолто ќе се означам или не? Се означам со зелено да видите кај. Значи јас сум овде, количево е овде вака. Количево е точно овде.
Значи толку фалеше малце мене да ме чукне, да ме растури, да ме фрли, значи повеќе од 10-15 метри или на хауба ќе ме качеше, не знам точно. Но фала му на Господа што ете не се случило уште еднаш като не се случило. Се случило, но ете да кажам на некој начин не сум имал несреќа или таква работа. Така да, немојте да ме држите за збор како било точно, шо било, зашо било и како било. Кажувам од прилика како беше, значи немојте да се правите во секој случај мангуп, затоа што то се дешава многу лошо, кога тогаш не може да се деси. Не дај Боже, така да, лајкнете за ова видео, немат да кажам това во прва година што ми се деси, не е до толку битно, мада камион ке ме згазеше. Значи камион да те згази за малце, ало, на која улица јас поминувам, добро, не е битно. Може во следен пат јас да го кажам то, лајкнете, сабскрајбнете, а ние се гледаме на тоа видео.